Овој викенд ќе се одиграат натпреварите од 28-то коло од Првата македонска фудбалска лига. Како доаѓа самиот финиш од сезоната, така се разгорува борбата за титулата и Европа, но и за опстанок. Колото ќе биде отворено во сабота во Штип со соочувањето на Брегалници и Работнички, каде трите бодови се императив и за двете екипи. Влезот на градскиот стадион во Штип ќе биде бесплатен, а Брегалница бара поддршка од навивачите во обид за триумф над романтичарите за бегство од опасната зона. Во недела се игра и директното дерби меѓу Вардар и Воска Спорт. Меч кој ќе биде пресуден за двете екипи во грачевитата борба за опстанок. Вардар е на деветото место со 29 бодови, а пак Воска Спорт е место подолу, односно во бараш зоната со бод помалку. Во претходните две соочувања, Воска Спорт два пати го доби Вардар оваа сезона со 3-2 дома и со 1-2 во гости. Тиквеш на домашен терен ќе игра против Шкендија во меч каде гостинот од Тетово ќе има незгодно гостување во Кавадарци против екипата која го исфрли Шкупи во купот и за прв пат ќе игра финале. Силекс на домашен терен ќе бара рехабилитација од големиот пораз во Тетово против Шкупи во натпревар каде гостинот од Чаир разнишан, особено поради фактот што беше елиминиран од купот, а во првенството игра во променлива форма, а Кратово секогаш важи за терен каде тешко се освојуваат бодовите. Македонија Ѓорче Петров ќе се обиде да изненади Струга со цел трите бодови да останат во Ѓорче во тешката борба за лавовите кои се борат за опстанок. Шампионот на последните два натпревара нема триумф, односно пораз од Вардар и реми со Брегалница. Гостивар и Брера Струмица играат дерби од средишниот дел од табелата, каде трите бодови се важни за двете екипи со цел да стават печат на опстанокот и многу порано релаксирано да влезат во финишот од сезоната. Сите натпревари ќе стартуваат во 16 часот.